Уште една генерација успешно ги заврши студиите на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово. Апсолвентите денес пред своите семејства беа презентирани на свечена манифестација. Како што истакна ректорот професор доктор Абдулменаф Беџети, тие се стекнале со потребните вештини за на пазарот на трудот. Покрај теоретските и фундаменталните знаења, вие стекнавте и специјални вештини кои се најпотребни и најпобарани на пазарот на трудот. Од IT вештини, статистички вештини, јазични, комуникациски и други практични знаења кои ве прават различни на пазарот на трудот. Не е случајно што според евиденциите на Центарот за кариера во Универзитетот на Југоисточна Европа, во првата година од дипломирањето 70% од студентите наши се вработуваат. Тоа е токму поради оваа структура и начинот како ние тоа го правиме. На свечената манифестација присуствуваа и претседателот на Собранието Талат Џафери и министерката за образование и наука Мила Царовска. Сите кои сме денеска присутни на оваа денешна церемонија, имаме можност да споделиме задоволство и да присвоиме дел од радоста на студентите кои што денеска дипломираат во оваа академска, специфична, но убава 2020-21 година. И ги добиваат дипломите што значат потврда на нивниот труд и заложба да станат академски граѓани, кои се надевам дека ќе продолжат да живеат и работат овде, во својата родна земја, а стекнатото знаење ќе го искористат максимално да ги постигнат личните цели и со тоа ќе помогнат на севкупниот општествен и економски напредок на нашата земја. Да не заборавам да напоменам дека овие дипломи се и потврда на макотрпноста на наставниот кадар на овој универзитет, кој е најмногу заслужен за спремноста на оваа, но и на многу претходни и се надевам следни генерации студенти да бидат учесници, па и креатори и лидери на општествените процеси и текови. Најдобрите студенти изразија благодарност за укажаната можност за квалитетно образование и поддршка. Најпрво би сакала да ја искористам оваа прилика да им се заблагодарам на нашите професори за нивната посветеност. Стекнатото знаење на овој универзитет е бесценето и ќе ни отвори многу врати во иднина. Исто така, сакам да се заблагодарам на нашите родители за сѐ што направија за нас. Ви благодарам во мое име и во име на сите студенти за безусловната љубов и поддршка која ни ја пруживте за време на студирањето. Манифестацијата се состоеше од презентација на апсолвентите, како и музичко забавен дел. Штуловиот универзитет секоја година бележи одлични резултати во поглед на академското усовршување на студентите од сите факултети кои ги нуди универзитетот.